Еден пациент се враќа денеска од Унгарија, а остануваат уште 47 кои се лекуваат во странство, изјави денеска на прес министерот за здравство Арбен Таравари. Во странство моментално се наоѓаат 48 пациенти, од кои што очекуваме денеска еден пациент да ни се врати и да останат 47 пациенти. Од нив деветмина се лекуваат во Македонија. Моментално во Скопје се лекуваат вкупно девет пациенти, од кои што само двајца се во клинички центар, и тоа во пластична хирургија. Во 8 септември е само еден пациент, во Стара градска општа болница се четири пациенти и во приватните клиники уште двајца пациенти. Колку пациенти се во критична состојба? Тие кои што се лекуваат надвор од државата, само уште двајца се во критична состојба. Инаку сите други пациенти се екстубирани. Меѓутоа, повторно да бидеме резервирани, бидејќи иако велиме само двајца се критични, пак може да се влоши состојбата и кај некој друг пациент. Ја ви кажувам актуелната состојба дека се под контрола. На денешната средба со новинарите, Таравари посочи и позитивен пример. Една пациентка која што е испратена првиот ден, која што два пати беше реанимирана, еднаш овде во клинички центар, втор пат и за време на транспортот, денеска е во пластична хирургија, е во многу подобра состојба, се движи, се надевам Јасмина ќе ви каже и детали. Значи, еден добар пример за пациент кој што беше многу тежок, а денеска се надеваме набргу да биде и да продолжи со лекување дома. За рехабилитирање на повредените со помош на странски експерти се подготвуваат протоколи за нивен третман. Веќе имаме неколку експерти од Англија, кои што заедно со нашите доктори подготвуваат евалуација, односно протокол, за да се процени тежината на клиничката слика, по која што ќе ги триажираме пациентите, кај треба да бидат продолжени да се третираат.